Судбината сакаше семејството Петрови од Мородвис пролетва да останат без кров над главата, бидејќи поројните дождови им го урнаа кровот и дел од семејната куќа. Со помош на општина Зрновци, Центарот за социјална работа од Кочани и Министерството за труд и социјална политика на Република Македонија, семејството Петрови наскоро ќе се всели во нов дом. Денеска министерот Спасов и градоначалникот Блаже Станков во посета на куќата која се гради со заеднички средства. Иницијатива на градоначалникот на општина Зрновци со поддршка на Центарот за социјални работи и со поддршка на Министерството за труд и социјална политика, веќе започнавме заеднички градежни активности, при што одлучено е, општината Зрновци е носител на проектот да се изгради нов објект кој што е во некоја финална фаза, останува уште кречење, поставување на под, ламинати, прозори и врати во самиот објект. Финансиската поддршка се обезбедува дел од општина Зрновци, поголемиот дел, исто така дел од Министерството за труд и социјална политика и од Центарот за социјални работи. Девојчето Марија, која што е студент, исто така ми претставува мило и би сакал да му се заблагодарам на градоначалникот кој што издвоил средства за стипендија. Ние ќе пробаме и на различни начини да му помогнеме на ова девојче. Денес и донесовме компјутер, бидејќи изразила потреба од професионален компјутер, а дополнително и преку акцијата „Се грижиме за топол дом“ ќе обезбедиме соодветен мебел за доопремување на новиот дом, кој што очекуваме некаде во наредните два месеци да биде финално завршен. Општина Зрновци за семејството обезбеди еднократна помош, а за дел од членовите и стипендија. Ние одлучивме да се обратиме до Министерството за труд и социјална политика, поготово до министерот за труд и социјална политика, господинот Диме Спасов, да со заеднички средства изградиме еден нов дом во кој што ќе има пристојни услови за живеење. Бидејќи веднаш најдовме разбирање, пристапивме веднаш и со изградба на овој објект. Еве, објектот е во финална фаза, така да јас очекувам дека за кратко време потполно ќе биде опремен и ова семејство ќе може да се пресели, значи, во овој објект во кој што ќе имаат пристојни услови на живеење. Финансиската конструкција на овој објект до моментот е 200.000 денари, меѓутоа јас очекувам дека да уште со некои си 150.000 денари биде целосно завршен и ќе може да биде пуштен во функција. Центарот за социјални работи од Кочани ја прифати акцијата на општина Зрновци за обезбедување на топол дом за семејството Петрови од Мородвис. Центарот за социјална работа у суштина и ги покрива социјално ранливите категории. Ние постапивме веднаш по барањето за еднократна парична помош како елементарна непогода, паднат кров по поројните дождови, дојдовме на увид на лице место каде што констатиравме фактичката состојба. Во меѓувреме веднаш стапивме во контакт со градоначалникот, со кабинетот на министерот и се што беше потребно од кај нас се постапено по барање за еднократна парична помош согласно Законот за социјална заштита. Исто така имат поднесено и за еднократен отпис на долговите, така да контактирано е со Црвен крст и во тек е собирната акција за прехрамбени производи за помош на ова семејство и апелираме, сепак ги потсетуваме сите граѓани на општина Кочани да се вклучат во акцијата „Топол дом, се грижиме за топол дом“ и сите оние ствари кои што ни се непотребни, вишок во нашето домаќинство и како ќе бидат потребни на ова или некое друго семејство кој што се наоѓа во тешки материјални услови. Општина Зрновци ќе продолжи со вакви хумани активности со цел да им се помогне на граѓаните од социјално ранливите категории.